Шут! Општина Карпош и оваа година е финансиски покровител на меморијалниот турнир кој се одржува во чест на младиот Јован Миновски Јозо. Со нас е Патрик Поповски од секторот за спорт на Општина Карпош. Ќе ни каже нешто повеќе за турнирот. Па вака, меморијалниот турнир Јован Миновски Јозо се организира по седми пат во чест на, за жал, прерано згаснатиот живот на нашиот пријател, другар и комшија, како што ние го нарекувавме популарно Јозо. И ова игралиште е одбрано затоа што тука често ги судрувавме нашите спортски борби, односно често игравме на ова игралиште фудбалски натпревари. Општина Карпош овој турнир го спонзорира подолго време, а со доаѓањето на градоначалникот Стевчо Јакимовски од прошлата година го спонзорираме со 150.000 денари. Кажи ми како ќе течат натпреварите, како ќе се дојде до победник? Така, организаторите на овој турнир, другарите на Јозо, се одлучија да биде по пат на елиминации, што значи има пријавено околу 40 екипи и се игра по куп систем, односно губиш, испаѓаш. Честа да ја отворат турнирот ја има екипите? Честа да го отворат овој традиционален турнир ја има екипите на Хотел РМ и Бајпас од Скопје.